почна поставувањето на бината за манифестацијата Штипска пастрмалијада, која почнува од петок, а завршува во недела. Организаторите на денешната пресконференција истакнаа дека се подготвени, а очекуваат и голем број на гости кои ќе го посетат градот Штип, со цел да го вкусат познатиот штипски бренд, но и да се забавуваат со познатите музички имиња од Македонија и соседните земји. Подготвени се веќе поставеностите, односно шемите за тоа како ќе бидат поставени над 35 угостители. И очекуваме дека утре веќе завршно ќе бидат поставени и штандовите на угостителите, со тоа што ќе започне и изменетиот режим на собраќај на овој простор. Портпаролот на Општина Штип Драган Ристов вели дека програмата на манифестацијата почнува во петок од 19 часот, кога познатата штипска фирма Мак Промет ќе представи джиновската пастрмалија, пошто гостите ќе можат да уживаат во настапите на градскиот хор Сузана Спасовска, групите од Србија и Бугарија, Галија и Кикимор. Значи во сабота започнуваме со Есмас бенд, потоа следат Дивле јагоде и се разбира Лепа Брена, а во недела музичките точки започнуваат исто така во 20 часот со настап на Тоа е тоа, една рок група составена од врвни музичари. Следи потоа настап на Тања Савич, значи малку фолк, и на крајот следи настап на хрватската суперзвезда Јелена Розга. Гостите и туристите кои се очекуваат да пристигнат од земјава и странство ќе имаат организирани паркинси за своите возила. Во централното градско подрачје во текот на манифестацијата нема да се наплаќа паркинг просторот. Имаме сега поголемо искуство со оглед на тоа што оваа локација беше промовирана минатата година. Се она што беше посочено како, така да кажеме, негативно или како мал проблем, се надеваме дека оваа година ќе биде надминато. Сега имаме и поголемо искуство и во поглед на поставувањето на електричната енергија и на целата логистика во поглед на угостителите кои што ќе бидат тука. Општина Штип како организатор на Штипската пастрмалијада има голема помош од полицијата и од двете јавни предпријатија. Согласно буџетот, Општината за оваа манифестација има предвидено околу 2 милиони денари, а главен покровител е фирмата Скопско. Цената на пастрмалиите кои ќе се продаваат на штандовите е 120 денари и угостителите мора да се придржуваат на стандардите кои веќе ги имаат утврдено организаторите.